Нови амандмани за инфраструктурни проекти ќе бидат поднесени во Собранието од страна на пратеникот Никола Мицевски за креирање на буџетот за 2024 година. Ако претходно за Штип се бараа средства за конзоли на река Отиња, поставување заштитна ограда или пак за воведување на градски превоз и набавка на нови автобуси, овој пат барањата ќе бидат за инфраструктурни проекти кои се од значење за граѓаните во Штип, посочи денеска Мицевски. Однесувам не само за ова, некако по некој природен пат се добиваат средства за заштитна ограда и за конзоли, меѓутоа бараме средства и за други капитални проекти кои што Штип ги има како потреба. Во минатото поднесувавме и за автобуски линии, односно за автобуси, немавме слух од централната власт, затоа локалната власт го реализира тој проект, меѓутоа ќе побараме одредени средства за инфраструктурни проекти, она што е битно за граѓаните. Во врска со формирањето на новиот буџет за 2024 година, Мицевски очекува да биде донесен на потранспарентен начин споредбено со претходно. Да, планирањето на буџетот е во тек во министерствата, меѓутоа се надевам дека сега ќе биде потранспарентно отколку ребалансот кој што го направија со одлука за пренамена на средства на буџетски корисници. Мицевски истакна дека барањата за Штип продолжуваат и во иднина со цел градот да го добие заслужениот изглед.